нашата наставничка. Добро ни дојдовте. Добро ни дојдовте. Добар ден на сите гледачи. Поздрав до учениците. Јас сум наставничка Жаклина Миланковска од Основното училиште Владо Тасовски. Денес ке работиме геометрија, односно ке научите како да се направи скица или што ке воочите што се случува кога многоаголникот ке се преслика, односно при рефлексија на права, односно со права и оскана симетрија, која што е паралелна на една од страните Осна на... Осна симетрија? Да, да. Добро. Весме? За да започнем и да зборуваме и да ја постигнеме целта на денешната работа, односно денешното учење, мора да се навратиме и да повториме и да ги употребуваме поимите рефлексија, симетрија, оскана симетрија, осна симетрија. Рефлексија, значи, се поврзува со осната симетрија. Симетријата, како пресликување на фигури, исто така, повторно е поврзана со осната симетрија. Оската на симетрија, значи гледаме взаемно поврзување, оската на симетрија е права, односно линија, која што ја дели фигурата на два дела, еднакви складни. Значи, денес најдобро е сето ова да го покажеме. Сега ќе ми извините малку во интерес на времето што ми беше кратко, да си ја подготвам училницата. Значи, вие може да учествувате со мене. Секако. Како помошници се разбира. Комшито, ќе сакала. Да. Ајте мова. Значи, со помош на гледалото и на слики од половина, јас би сакала да ми кажеш што ќе забележиш кога ќе го употребиме огледалото. Добро. Со оваа половина слика. Добро. Јас ќе ти придржам. Се соединува. Сега добро, да. Погледни. Се соединува во една форма. Со огледалото. Прави една целина. Да. Значи, беше половина. Да. Што се случува со другата страна на огледалото? Па се изедначува комплетно со... Аха, прави целина, а сликата што е во огледалото, како е поставена? Па, обратно од тоа што е сликата. И што може да кажеме за тие две слики, ако малку ги раздалечиме? Дека се исти. Така, одлично, дека се складни. Наведнетава, за да го видите нашите другарчиња. Ева вака, наведнетава, за да се види точно... Е, си извинувам, вие по-добро гледате од другата страна. Ева, вака другарчиња. Подржи, Лина, ако може злато. Ева, подржам. Еве, ќе направиме уште една таква слика. Значи, малку ќе си поиграме. Најдобро преку игра. Што гледате? А, веднаш, почнавте нешто. Да. Гледаме половина. А, така. Што значи половина? А сега? Сега е цело срце. Што му се случило на сме го поделиле на два еднакви дела. Така. Е, сега јас исто ќе ти поставам половина. Значи, што правиме повторно? Дуплираме. Дуплираме. А, така, правиме слика, односно симетрија на една фигура, која што заедно со сликата од другата страна и со помош, значи, на одблесокот и со помош на линијата, огледалната линија, која што ја имаме исто така, значи и на таа линија, сега ќе ви ја покажам внатре, во срцето, значи таа линија, откако сме го преклопиле срцето, сме направиле две еднакви целини, односно два дела кои што се складни, и оваа линија, нели веќе кажавме, е оскана симетрија или линија на симетрија или огледална линија. Имам уште многу такви делчиња, но јас би сакала сега огледалото, мислам дека многу е интересно за децата кога учат, посебно за рефлексија и симетрија. Значи, овде имам неколку фигури. Еве да не должиме. Мислам дека не се многу. Повелете. И би сакала да ми кажете кој од овие фигури може да се подели на два еднакви дела. Може квадратот и може кругот.
веднаш, знаете, знам дека веќе е усвоено, но како посетување, затоа и само со овие неколку многоаголници, од кои што имаме правилен кругот. Можете да го поделите, така, со превиткување, со преклопување, но внимавајте, убаво дали може да се преклопи. Треба да биде навистина складно и идентично. Ова не може. Ова е. Не може? Не може, никако. Ова е многоаголник, како неправилно, пробавме и вие пробавте, не може. Тоа значи дека ова е многоаголник, нема симетрија, значи тој не е симетричен, а кажи ми, дали само еднаш може да го преклопиме? Не можеме повеќе. Не можеме повеќе пати. Многу пати, бесконечно. Да, исто и квадрат. Значи го вртиме, го преклопуваме. Е, сега. Со тоа, ти само два пати го преклопи. И овие коси линии или диагонали, значи се оска на симетрија на квадратот, но заборави дека може... Така. Ете така. Уште еднаш ако го преклопиме. Квадратот може да се направи и триаголник и правоаголник. Може душ. Ете така. Сега веќе ги гледаме. Четирите оски на симетрија. Малку си поигравме со симетријата, но јас би сакала сега да продолжиме со презентацијата, но пред презентацијата да кажам дека навистина сум изненадена. Како можеше да ми се погоди ваква училница? Убава, но и навистина како да ја адаптираме и направена за моја час. Погледнете и вие. Дали забележувате симетрија? А, многу симетрија забележувам. Таму исто има во... Забележуваме симетрија, симетрија на... Пресликување, дали забележувате? Забележуваме пресликување. А, тешки се столчињата, не толку, но ако земеме да ги превртиме, обратно да ги преклопиме, да. Значи ќе видиме дека тие се складни, имаме симетрија. Симетрија забележувате и на ова столче, да. Така? Да. И на левата и на десната страна, предната со задната. Значи, симетријата има на секаде околу нас. Затоа ви ученици, истражувајте, наблюдувајте, барајте, не само во вашиот дом, надвор од вашиот дом, но јас би сакала најмногу внимание да посветите на симетријата и природата. Сега може да продолжиме? Може. И би сакала да ви кажам дека природата е навистина таа која што прави прекрасна симетрија. Значи, ја има кај животинскиот и кај растителниот свет. Погледнете го ова животно. Значи, тоа е совршенство. Каква симетрија, ако забележиме дека ако на средината, на предниот дел, ако ставаме една линија, колку фигури се складни и пресликани од другата страна, преубава. Вака само да продолжам? Да, само не, само притисната. А, добро. Симетрија кај растенијата и кај инсектите. Истото го забележуваме. Забележуваме складност. Односно, едната и другата страна треба да бидат навистина складни. Истото се случува кај листот на ова растение. Рамнотежа кај крилијата на птиците. Рамнотежата овозможува птиците да летат. Ако нема потполна симетрија на крилијата на птиците, птиците не можат да летат. Интересно. Навистина е убаво. Кога зборуваме за симетрија, секогаш поврзуваме со нешто што е многу пријатно и нешто што е навистина многу убаво. Но таа не само тоа што има што има убавина, таа навистина си има и своја смисла, односно и практична примена. Затоа и ова презентација, тоа ми беше целта само колку навраќање, за да видиме навистина колку осмосиметрични слики, значи, знае и природата сака да прави осмосиметрични слики. Значи, пресликува во водата. Тоа ќе го забележиме дека вистинските предели во природата се пресликани на површината на водата. Но, малку сега ќе позастанем. На сликата што ја забележувате, на некој толку добро се пресликани што не се знае кој е, што велиме, оригиналот, кој е природа, природниот изглед. Значи, оф,
за држата има... Не, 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 има овде има стрелки. Добро, ви благодарам. Е така, сакав да ви кажам, ама само што ќе се доближам реагира на мојата рака. Не реагира. Да, таа е права која што сакав да ја повлечам со раката, што сакам да кажам дека и тука постои осквена симетрија, односно таа линија, линија на симетрија секаде е присутна и таму забележуваме и во објектот. Рековме само овде? Да. И тоа нежно. Не, тоа е назад. Не, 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 тоа е назад. Значи се е притисната само на на екранот. Е така. Добро. Готово и уште еднаш. Готово. Еве. Е сега. Големо влијание на симетријата врз луѓето, односно човекот. Човекот ја наблюдува, се одушевува од убавината, но почнува и практично да ја применува. Научниците исто така ја забележале улогата, односно значењето на симетријата од природата и тие почнуваат да творат. Значи, овде забележуваме симетрични слики, архитектура и уметност, односно градби кои што се направени, посебно овој мост, ако се погледне убаво, колку прецизно се пресликува, извинете, во круг. Сега би сакала да да кажам дека веќе ќе преидеме на симетрија и геометрија со повторување и подсетување дека значи автомобилот, не знам сега. Еве. Ете го. Значи ако повлечеме една линија на средина на сликата, пак добиваме складни дела, значи сите овие линии, а и овде вака. Ете така. Се оска на симетрија. Кога линијата ќе биде нацртена од дозгора надолу, тогаш велиме дека е таа вертикална симетрија. Овде имаме повеќе примери на фигури кои што имаат оскана симетрија, но треба да најдеме само која има една, навистина е точно има една оскана симетрија. Тоа е знакот, значи овен, веќе сами кажавте дека не може да има една оскана симетрија, да. Буква таа, значи симетријата, ја има и во азбуката. Mm-hmm. И звездата исто така, значи овие се активности на кои што треба да сами децата да размислат, да ги вочат разликите. Две оски на симетрија, правоаголникот и знакот, примери на два деформи кои имаат повеќе од две оски на симетрија. Mm-hmm. Значи, рамностран триаголник, хоризонтално, значи, диагонално, како, не знам, отиде. Мене воопшто не ми причинува проблем што завршува, затоа што се тоа беше едно убаво повторување и подсетување, на кое што ја знам дека веќе се усвоени тие знаења, но би сакала да покажам на учениците ова едно нагледно средство и помагало, кое што сигурно е употребувано во нивните училници од страна на наставничките, значи геотабла која што може да користи за формирање на многоаголници, значи на овие боцки, со помош на ластичиња, може да се формираат различни 2D форми, односно фигури, и исто така може да ја употребиме и при рефлексија или при симетрија. Осно симетрично може да представиме, значи оваа линија да не биде оскана симетрија. Најнапред, пред да почнеме да пресликуваме, бидејќи симетријата е пресликување, треба да научиме како се пресликува точка и што е важно при пресликувањето. Значи, еве јас ќе ја земам оваа точка, значи ова не е оскана симетрија, оваа точка, за да ја пресликам, треба да внимавам да на насоката, на движење и на растојанието во однос на оската на симетрија. Да. Исто така, значи, од оската на симетрија, еден чекор, од другата страна се пресликува точката. Ако земам две точки, тогаш веќе имам одсечка, која што можам да ја пресликам и да биде симетрична од другата страна. Забележувате дека и боите се потрудив да ги направам како и овде што се на подот, значи одговарат и се симетрични од другата страна. Значи, двете точки крајни, односно треба сите точки во однос на оската на симетрија да бидат
како што забележувате, тие хоризонтални и вертикални поставени се под прав агол, значи мора да биде под нормала и треба да биде растојанието повторно, бидејќи јас истото растојание го земам, значи од точката до оската на симетрија да се преслика на другата страна и втората точка исто така. Значи ова само сакав да го покажам како нагледно средство кое што може многу да помогне. Истото е и ова помало, каде што ги покажуваме оските на симетрија на квадратот. Еве ни фали сега уште едното. Ке ми звони. Не. Ете така. Е сега, мрежата која што на овој пример, значи многоаголникот, за да се преслика, односно при рефлексија, исто така ова што сега ви го покажав, значи секоја точка на многоаголникот треба да ја пресликаме и да се совпаѓа. Го мериме растојанието, 1, 2, 1, 2, ја означуваме точката. Тоа е темињата на многоаголникот. Значи 1, 2. Да. Пресликуваме уште овие две темиња. 1, 2, 3, 1, 2, 3. А додека ние пресликуваме наставничке, затоа што ни доаѓа следниот час, ние ќе го пресликаме ова, да се правиме една пауза и да ја пречекаме и нашата следна наставничка. Добро, ви благодарам многу.